Академија Пандев ги однесе речиси сите награди за најдобрите и најуспешните во спортот за минатата година во Струмица. Младинците и сениорите на Академијата, Александар Мишов од младинскиот погон, но и тренерите Југослав Тренчовски и Панче Стојанов се неуспешните во сопствените категории, пред се заради пласманот во Втората лига, каде се есенски прваци. Од оваа академија најавија до година Прва лига фудбалска во Струмица. Секако дека овие награди претставуваат особена чест за нас, затоа што ги добиваме како еден млад колектив кој што обстојува 6,5 години, но во исто време претставува и обврска и поттик за поуспешна работа понатаму. Јас, како што изјавив и порано, сето тоа се должи на макотрпната работа, на фамилиарната атмосфера во самиот клуб, на прекрасните услови обезбедени од нашиот сопственик Горан Пандев. Па да се надеваме, како што реков и на сцената, со Господ напред оваа година да успееме да го исполниме нашата зацртана цел да влеземе во Прва лига, па со едни добри подготовки се надеваме дека и на подобар пласман и во Првата лига. Атлетичарот Ристе Пандев по трет е најдобар спортист на општина Струмица. Пандев и изминатата 2016 ги потврди своите достигнувања на атлетските патеки како најбрз Македонец. И се надеваме дека еве ќе продолжиме, како што реков на доделувањето, со промена на неговата дисциплина, веќе ќе преминеме на дисциплината 200 и 400 метра, од кои се надеваме дека таму сериозно ќе настапиме на меѓународните натпревари кои уште оваа година на Светското првенство во Лондон, каде што ќе бркаме норма за учество и Општина Струмица секогаш ќе застане зад спортските клубови и спортистите, истакна заменик градоначалникот Костадин Костадинов. Општина Струмица е една од првите и општини кои што најмногу инвестираат во спортот во Република Македонија. Општина Струмица издвојува 14,5 милиони денари од буџетот, од програмата за спорт, за спортот и спортските клубови во општина Струмица. Секако, секогаш може повеќе, но имајќи ги во предвид финансиските можности на општината, имајќи ја во предвид економската ситуација во државата, ние мораме да балансираме помеѓу економската ситуација и тоа да придонесеме да општинскиот буџет ги задоволи сите целни групи на граѓани. Меѓу наградените се и девојките и тренерите на женскиот фудбалски клуб Тиверија, одбојкарите и тренерот на Струмица и Наковски волеј, но и кикбоксерите на клубот Тим Зоран од Струмица.